Изградбата на втората делница од експресниот пат Штип Радовиш им го зеде мирот на штипјани. Од денес, откако обиколницата кај Три чешми се затвори поради изведување на градежни активности, целиот патнички товарен сообраќај кон југоистокот и обратно ќе се одвива по Новоселската клисура и старите дотраени куќи во подножјето на Исарот, кои во секој момент можат да се срушат. Ваквото сообраќајно решение ќе направи тотален хаос во центарот на градот, реагираат граѓаните подучени од минатиот пат, кога поради изградбата на првата делница повторно имаше пренасочување. Паѓат керемиди, онај пат една жена ударија тука. Тресе се воа тука кога заминат камионите. Куќата се дрма. Многу е, многу е превоз. Претерано, претерано, не знам зошто така го. Небезбедно се чувствуваат и жителите на Штипско Ново Село, каде што шлеперите, камионите и возилата се движат по тесното грло на Новоселската клисура. За да стигнат до градските гробишта или викенд населбата Новакова чешма, на пешаците не им преостанува ништо друго, освен да се движат по фреквентниот пат. Ако не, имаме дечиња, имаме внучиња, демек, има стари луѓе. Сеа има некои луѓе свесни, шофери, ама има некои млади, не верувам. Они возат си како на ништо ја одговара. Е, па денеска им че пуштен, ќе се расипе тај пат. Не е за, мислам, оноја возила. Поради ваквото сообраќајно решение, засегнатите жители доставија и петиција до локалната самоуправа, од каде што им е речено дека друга алтернатива нема. Штипјани сметаат дека до ваков проблем со кој се загрозува безбедноста во сообраќајот немаше да дојде, доколку се реализираше идејниот проект донесен пред 4 години за пробивање пат зад местноста Мери и населбата Пребег.